Медиумите ни се под целосна контрола или на власт или на опозицијата. Имаме многу малку вистински независни медиуми. Во едните медиуми живееме многу добро, во едните живееме многу лошо. Црно. Така. Каде е вистината? Дали е на средина? Јас не би рекол дека е на средина, некаде понадолу е. Према црното. Према црното. Јас сум од Штип. Мојот татко и мојата мајка станаа стечени работници некаде во средината на 90-тите. Јас знам што значи да се биде дете на стечени работници. Кога студира во Скопје немав пари да отидам до Скопје на факултет. Знам што значи да се копа на нива, да се дзида куќе. Овие две раци се живо работеле, ја имам разбирање за граѓаните. Оние кои што растеле мазно, кои што не виделе мака во животот, не можете на нив да ја објаснете дека е тешко да се преживее. Сит гладен не верува, такви ни се изреките. Значи човек кој што не видел мака и тој мисли дека е многу убаво да се живее во Македонија. Меѓутоа нека направат како царот, нека облечат селска носија, нека излезат меѓу граѓаните да видат како се живее. Јас во една прилика пред да ги растурим односите со министерката за внатрешни работи, можеби има 3 години, и понудив да организирам една трибина, да повикам 50-100 полицајци да поразговарам отворено за проблемите во МВР, за пропустите. Таа ми вика, па нема потреба, јас секој ден имам средби со поголем број на полицајци и имам информации. Па кога ќе дојде некој кај вас да ве моли за нешто, тој зар ќе ви ја каже каква е состојбата? Кај нас и така повеќето се однесуваат, ќе тапкат по рамо министер, ќе вака, никопат не било волку добро. И тие си живеат во тој портокалов или розов филм, додека полицајците од Штип одат со автобус во Пробиштип, со збором за сообраќајни полицајци. Од Штип со автобус одат во Пробиштип и таму стопират и имат норма денес без 5 казни да не се враќаат. Кого во Пробиштип вие може да казнете 5 луѓе дневно? Па тоа е греф и кон полицајците и кон народот. Со тие казни ќе го полнат буџетот и какви се овие енормни казни, значи за нашиот стандард. Човек кој што има мала фирма, една казна и крај со фирмата. Ни една од нашите заложби е тие казни драстично да се намалат. Човекот да биде казнет ако е виновен, но не така да го уништите од старт.